Bet Garo Tavitian. Osobno smatram da je jedan od najboljih bubnjara koji se ikad pojavio. Velika čast i veliko zadovoljstvo mi je što sam sarađivao sa mojim kolegama na muzičkom projektu Makedonsko srce iz više razloga. Prvi od razloga je što volim makedonsku pesmu i na neki način sam odrastao uz makedonsku muziku, a drugi je što sam ipak uspeo da kao čovek koji nije sa prostora Makedonije negde dočaram atmosferu prave makedonske pesme. Tavitian Brada se neisključitelni muzičari. Нивните бројни настапи ни светот само го докажува нивниот музички квалитет. Им честитам за она што го прават за Македонија и им давам поддршка за секој нивни нареден проект. Рођен у знаку рака, да, изузетно романтична, софистицирана и рафинирана особа. Гарабе Тавитиан и неговата музика, било да е индивидуална или музика на групите во кој членувал, на едноставен начин кажано, ја представа естетиката на мојата генерација. Тоа е она што не натера да го засакаме одново македонскиот фолклор преку джезот. Да го засакаме и джезот, и македонскиот мелос. 10 бодова за браќу Тавитиан и хвала им што су ме позвали да судјелувам као еден од глазбеника. Работката со Нина Бадеш беше посебно задоволство. Погодува што е на еден прекрасен ултра квалитетов вокал со која беше задоволство да се работи. Со неа направихме композицијата «Не кажи Јуливе добар ног», една од најубавите македонски композиции воопшто. И поради тоа што вокалот на Нина, а и карактерот е многу ведар, непосреден и романтичен, така се одлучивме и самата композиција да ја направиме. Конкретно за композицијата «Не кажи Јуливе добар ног», бидејќи сите ја знаеме, се одлучивме да ја оплемениме малце на следниот начин. Значи, сите го знаеме припевот на оригиналниот припев на композицијата, кој е нешто иде овака. Тоа јас го реаранжирав на следниот начин. Тоа го поедноставив за да со цел за да биде послушлив и нормално понатаму се тежеше спонтано, можете да чуете. И велики изазов отпевати ову пјесму на македонском језику и надам се да смо то направили како треба. Драго ми е да се имала прилику судјеловати и сурађивати са сјајним музичарима и са сјајним глазбеницима. Велика е ствар што су успели сабрати тако добра имена на овом проекту. Pa smo nekako svi sudjelovali u tom stvaranju, njihova izvedba koja je zaista maestralna. Evo, naši glasovi i moj glas. Moram priznati da sam nekako još od prošle godine, kada sam prvi put vidjela takav projekt i sama poželjela sudjelovati na njemu i želja mi se ostvarila. Nije mala rabota da na jedno mjesto čovjek sobere prvo toliko mnogo imenja, toliko različni духовни структури, гласови и да ги сплути само заради една единствена цел. А таа цел е да на македонското старо творештво народно му се даде еден нов облик, нов дух, нов смисол. Денеска јас би го сврстил меѓу петте најдобри тапанари на светот. Одберете колку што сакате, од кој стил сакате четворица. Тука е заедно Гаро. Во Македонија е познат, ал не само во Македонија, познат е малтене во цел свет. Кој еден врстен музичар, кој еден врстен првенствено човек, пријател, а за глазбените можности, неговите можности се
безгранични. Затоа неговата музика и неговото размислување низ музиката збори све за Гара Бетавитиан. Ми беше еден од идолите и еден од кои што од време на време ќе се сретневме по тие ходниците таму во МКЦ. И човеков многу често, додека јас пробував со својот бенд во тоа време, во некој сопче, тој многу често имаше запоседнато, со право, најголемата сала во МКЦ, дансинг салата, и сами одвежбаше на своите тапани, на своите удиралки. Таму во најголемата сала на МКЦ, искрено, она што татнеше оттаму и што довагаше како музика од неговите тапани, беше преголемо и за таа сала, и за тој МКЦ. Изузетен, легендарни бубњар групе Лебисол. Остави еден значителен белег во македонската изворна музика и во сето оно што во изминатиот период го работеше и го твореше. Јас сум и лично импресионирана, бидејќи вчера бев и во посета на неговото студио, така да лично и изворно ми покажа и некои изворни македонски песни ми од свирија и така навистина бе во одушевена. Мислам дека оставија еден значителен белег и навистина ми е драго што Министерството за култура подржа еден ваков значаен проект кој што ќе остави пак значителен белег из идните генерации. Мислам да е врло, врло драгоцен човек, велики глазбеник, човек кој га и изузетна љубав према богатству македонске народне песме. Као човек предобар, као музичар, многу талентиран, кој веќе и во фамилијата и продолжува исто заедно да работат и да функционират фамилијарно. Така да сум пресрекна што го знам и што го познавам. Свирао е едно време и са Билен Думетан, свирао са нама на турнеј Бугарској, и оттаде знам да е човек за бубњарима онај од кога се увек може очекива све више и више. Има бубњари што свират моно, има што свират стерео, он свири са раунд техника во едно. Тоа е Тавитиан Гараве. Мислам дека им е идејата прекрасна. Ги земале сите најдобри уметници од тој бившиот југословенски простор и ги ставиле на едно место. И тоа е баш прекрасно. И сите пеат по некоја народна песна убава. Кога прв пат доовме со идејата да се направи проект од ваков вид, ние не сонувавме дека ќе достигне вакви размери и ќе остварим волку легендарни и, како да кажем, разновидни соработки со артисти од Малтени цели од Балкан. Значи, првичната идеја беше да се направи, значи, своевиден трибют или да се побединат сите поважни балкански изведувачи и артисти по чест на Македонија, на македонската песна. Со самото тоа што секој од нив ќе изведе по една македонска традиционална песна на македонски јазик, автоматски не само што е признана нашата култура, туку и дава една чест и почит кон тоа што со години, стотици години назад се работело кај нас и е дел од нашата нераскинлива култура и традиција. Тоа е дефинитивно една липа прича у коме све оне старе, добре заборавлене песме, поготово ако говоримо о изворној македонској музици која е феноменална и прелепа, враќају живот са неким новим аранжманима, неким новим интерпретацијама. Јас бев една од првите кои што прифатија да биде дел од овој албум. Мислам да е ово еден леп начин да се очува традиција народне песме, да се сачува културна баштина, али на начин кој е модерен, и сигурен сам да тај начин, те аранжмане ќе разумети луѓи широм света и да ќе уживати у нима исто колико сам и ја уживао. Кога слушнам нивиот аранжман, баш ми се допадна и онака спонтано дојде и мојата изведба.
i se nadam da će nas slušati, ali da će im se dopadne ta numera. On je mene samo nazvao. Ja moram reći da sam ja bila, malo reći, ugodno iznenađena. Ja sam bila zapravo, iskreno govorim, jer nikad nisam patila, nikad krunu na glavi nisam imala. Ja sam bila počašćena njegovim pozivom. Što se mene tiče, makedonska glazba je jedna od najbogatijih i melodijskih, a ritmovi su nigdje drugdje dobili. Ponudio mi je pjesmu Kalino Mome. Nikad čula za tu pjesmu. Međutim, izuzetno mi se svidjela, jasno da sam poželjela u originalu i jasno tu obradu koju su oni napravili, koju je napravio Garo i u društvu sa svojim genijalnim sinovima, Tavitian Brothers. Mnogo je važno u muzika da čovjek da ne pravi kompromisi. Mislim da kad ti je to nego pravati i to je najvažan moment, barem što se nisuva za moje tu učestvo u ovoj projekti. Vrlo sam zahvalan Gari što mi je poslao pesmu koja se zove Ej devojče, odnosno Oj devojče. Ja tu pesmu na njoj nisam čuo i jako sam uživao dok sam je snimao ovdje kod mene u studiju, a potom sam uživao kada sam čuo kako to se na kraju ispalo. I čujem da ovih dana je ta pesma u Makedoniji jako, jako slušana na radio stanicama, što mi je opet veliko zadovoljstvo. Sviram na dve kompozicije. Prva ta kompozicija je Nesigo prodave Koljog Čifligo od prvijot album i drugata kompozicija je Oj devojče od vtorijot album. Pogotovo mene mi je drago što dobiv jedna makedonska pesna koja je ispejana od vrni narodni pejači nekoj više nese među živite, ali to je se legendi koji na ovaj način i nije koja pejeme, go produžujeme život od na ovije prekrasni makedonski pesmi. Moram da kažem da ova mi je jedna od najdragite suradnje u mojem životu. Kako junatike ponudio mi da izaberem neku od pjesama za koje je već napravio na neki način demo snimke. Moram priznati, ja nisam baš ono neki jako vrijedan pjevač. Ja više volim imati puno vremena, a ne velike zadatke. Pokušao sam si izabrati pjesmu za koju ne moram učiti iznova. Tražio sam da to bude poznata pjesma koja je rado slušana iz te makedonske etno glazbe i to je ova pjesma Jovano Jovanke. Degidi ludi mladi godini je pesna koja što ja pevam duri od vremena tako pev mnogo mlad. Može bi toga što u istinska smisla i nego razbirav značenje to na toj толку вреден стих, толку силен стих, испеан на времето од легендарниот Александар Сариевски. Но сега, на овие години, после 30-тина години бавење со музика, со навистина многу поголема посветеност и со многу поголемо чувство, ја искористив шансата да дадам душа, една таква своја и едно своје чувство во она што некогаш го испел големиот Сариевски. А во секој случај, на една ваква интерпретација ме натера одличниот аранжман од Дики, кој што во себе носи една неверојатна сета и која што човек дури и да не го говори текстот, ќе може да процени дека се работи за некакво навраќање, за некакво сеќавање или за некакво убаво минато. Калинома
Kalino Mome nikad velim čula, međutim kako sam i ja osoba nešto što mi je nepoznato, to me zapravo i zaintrigira više. Tako da sam dosta slušala i onda kako ući zapravo u dušu, znači te glazbene baštine, u dušu hoću reći ljudi koji su, koji osjećaju, koji pjevaju, slušaju tu glazbu. Mene je to nekako dosta onako inspiriralo, ne da kažem zabavljalo, angažiralo me je, jer sam željela baš napraviti najbolje. Oduševila sam se idejom odmah i zabrala sam pjesmu Kada je moj to libe, koja mi se sviđala i tekstualno i glazbeno i moj glas se lijepo uklopio. Finalna verzija je naravno savršena, kao što ćete čuti sami, i nadam se da će biti prilike da ju izvedemo negdje u živu u Makedoniji, pa da zajedno otpijemo pjesmu. Nadam se da će biti što skorije vrijeme nekakav live koncert u Skopju gdje ćemo se svi skupa okupiti i zapravo pokazati vam glazbom, odnosno pjevanjem, odnosno sviranjem ono što smo napravili za Makedonsko srce. Dana Lilija Manastir je kompozicija koja me oduševila na prvo slušanje i vedno želio da vdu ideja da je napravim ovakav. Четковиќ во целата композиција се случи нешто магично. Каде Лилија Манастир? Каде Лилија Манастир? Ми се чини дека е едноставна. Секој ќе ја прими многу убаво, као песна, као Зошто си ме мајко родила, која е позната во целиот свет. Од Македонија една композиција која е направена од Стево Теодосиевски. Одушевлен сам био кога сам ја добил студио, со великим ужитком сам ја пјевал, потрудио сам се да ја отпевам со што мање грешака у македонском језику. Надам се да сам успео тоа добро ради. Кажеш Бранџо е песма која ја знам, која интересантна, тоа сваки пат кога би се срела со неким мојим пријателем странцем, онда би му уместо далматинска песна пела Калеш Бранџо. Интересантно, али истинито. Заисто, мислам, оно може звучи чудно, али е заиста истинито. Ево рецимо, успела сам заинтригирати Мишел Грана кога смо седеле на вечери во хотел Екселзиор во Дубровнику, кога смеле концерт, а онда ја кажам Мишел, а слушај молим те ову песму. И ја дека, ох, се трежули, олелак, се трежули. Ами, видиш, имам стварно краса. А кад кажем ми, то никад не е исчезло из мене оно баш ми, значи, со свих, из свих простора, бивше нам државе, увек говорим то као ми, јер то е, се скупа заправо, то јесмо ми. Ој, Јано, Јано, е песна која што многу сум ја сакала уште од како дете. Никогаш претходно не ам испејано јавно, а она што дефинитивно сум им благодарна е што токму таа песна ја направи и спланира да ја снимат со мене. Овој Јано Јано денес ке има еден нов облик, една нова приказа и која што помалку е урбана, помалку е вселенска, но сепак во суштина, во сршта, таа е македонска. Јако, јако лепа песма, изузетно, изузетно овај, добра обрада. На крају би похвалила цели тај проект и целу ту идеју и замисао, јер лепо е кад желиш понудити, као што Јегаро се одлучио да заправо понуди своју, значи, глазбену културну баштину Македонија. Најрелевантна оценка за творештвото на праќата Тавитјан може да се најде во релевантните списанија за джез и современа музика, каде со
блескави оцени се опишува нивното творешто и се дават највисоки оценки. Мислам од 4 до 5 звездици. Така да тоа укажува на нешто што извира од овој простор и што може да биде трајна вредност, бидејќи тие критичари кои дават такви оценки ја знаат вредноста на тоа што се создава. Така да ние треба сме горди што од нашиот простор се уваат такви музичари кои комуницираат со светската сцена и кои создаваат творештво во временски. Создаваат музика која ќе комуницира со сите можни светови. Реализацијата на овој проект има една многу друга важна димензија која што сакам да потенцирам, а тоа е што е даден еден голем допринос од страна на балканските музички имиња, кои што со една особена почит и респект, значи, на свој начин ја интерпретираат македонската изворна песна. Стварно сакам участие, ар скупите, а успеја скупите најеминентнија имена, која ќе, дакле, из целе бивше Југославија, која ќе пјевати саки по едну лепу македонску песму. Мислим, у едном посебном аранжману, ја што речи него, мислим, честитати таквим људима не постоје, да се во овом свету, где не знаш ко пие, ко плача, нађе нетко ко циљано ради нешто што ќе људе развесели. Се потрудивме со цело наше знаење музичко, го работевме звукот во Америка, во најврвно студио, каде работат светски имиња, ја третираме македонската музика многу сериозно. Вложишме се што имаме овие три години. Цела енергија, сите емоции и почит што можеме да имаме и акумулирано знаење и искуство, за да можеме да го направиме овој проект. Секој еден тон отсвирен на овој албум е од чиста емоција и почит кон историското културно наследство на Македонија. Им честитам на сите пејачи, учесници во албумов, исто така на браќата Тавитијан и Гаро, им пожелувам успех и со среќа нека е понатаму би сакал во истиот правец да прават таков материјал, такви песни, кои што мислам дека и македонска музика ќе однесат во свет. И му благодарам на Гаро што оваков проект направи и тоа е еден од големите можности не само на овие простори, на Македонија и на бивша Југославија и на Балканот, мислам дека оваа плоча заслужува да биде во еден светски третман као New World Music на начин кој Гаро го презентира, тоа е фантастично. Со самото тоа што учествуваат звезди од естрадата, од пошироки од регион и тие ги пеат како песни од душа, ги живеат, и тие песни ги интерпретираат со една леснотија, укажува на она што е заедничко за сите, дека таа музика извира од овој простор и е својствена за сите луѓе од овој простор. Дека македонската музика не можете да ја ограничите само на македонска територија, дека таа е нешто што е вон просторот и вон времето. И таа е она што е код кој комуницира со минатото и иднината. Морам реши да ми е посебно драго што ја со Гаром након тих силни година колку се нисмо виделе ни ти музички сарадживе, да смо ево имале добру прилику и да смо тоа добро обавили на овој албум. Ја некако сум убеден дека ова што браќата Тавитијан го работат е толку големо што мислам дека заслужува да излезе во светски рамки. Puno pozdrava svima, a hvala Gari i braću Tavik. Vidimo se u Skopju, čao. Te sakam mnogo.